Počitovan gradonačelnik, počitovani kolegi sovetnici, počitovani predstavnici na učilištата и на општинската администрација, почитувани медиуми, почитувани присутни, најпрвим дозволете ми да ве поздравам и да ви посакам пријатен работен ден. Со оглед на тоа што имаме една новина во однос на работењето на Советот, сметам дека најпрвим треба да ве запознам. Благодарение на донацијата на UNDP и Швейцарската амбасада во рамките на проектот за зајакнување на општинските совети. Од првата компонента, Општина Охрид доби опрема за снимање на седниците, така да, почнувајќи од оваа седница, седниците, граѓаните ќе можат директно да ги следат на веб страната на Општината, исто така и на Facebook. Со оглед на тоа што констатирам дека задоволени се законските предуслови за работа на Советот, најпрвин ќе започнеме согласно дневниот ред и актите кои што ни беа доставени со продолжението на 28-та седница на Советот на Општина Охрид, која беше одржана на ден 10.6.2019 година. Во однос на оваа точка ни беа останати уште последните две точки. Предлог одлуката за давање согласност на одлуката за усвојување на изменет годишен план за вработување во јавното предпријатие Нискоград во Охрид за 2019 година, како и информацијата околу состојбата и начинот на користење на плажите на територијата на Општина Охрид. Повелете, градоначалник. Додека за втората точка информација за работата на плажите, ова е точка која што ние поставивме пред повеќе од скоро 3 месеци и има ново настанати ситуации таму, така да наследната наредна седница која што ќе е за 10-тина дена ќе ви доставам писмена информација по однос на состојбата со плажите. Така да сега и оваа точка ја повлекувам за да можеме да завршиме седница. Благодарам. Ви благодарам, градоначалник. Со оглед на тоа што повлечени се од дневниот ред, двете точки кои што не беа разгледани, исцрпен е дневниот ред од оваа седница и констатирам дека истата е завршена. Преминуваме со работа на во однос на наредната седница, значи ја свикувам 31-та седница на Советот на Општина Охрид. Пред да отпочнеме со усвојување на дневниот ред, да го разгледаме записникот од 27-та седница и од 30-та седница. Почитувани, ве повикувам, доколку имаме забелешки во однос на содржината или предлози за измени на содржината, да се произјасниме. Со оглед на тоа што нема забелешки на содржината, го ставам најпрвин записникот од 27-та седница на гласање и усвојување. Кој е за, воздржани, против? 120 гласа за, Советот на Општина Охрид го усвојува записникот од 27-та седница. Го ставам на гласање записникот од 30-та седница, кој е за, воздржани, против? 120 гласови за, Советот на Општина Охрид го усвојува записникот од 30-та седница. Во интерес на времето, а со оглед на тоа што дневниот ред ми беше уредно доставен, пред нема да го читам поединечно, пред да го ставам на гласање, дали имаме измени и дополнувања во однос на дневниот ред. Поведете, градоначалник. Дневниот ред на оваа седница сакам да го надополниме со уште една предлог одлука, тоа е во однос на одлуката која што ја донесовме на седницата од 8.8. за времен прекин на донесување, спроведување на урбанистички планови, постапки за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти.
Имено во член 5 став 1, после алинеја 6 се додава нова алинеја 7, која што гласи отпочнатите постапки за оттугување на градежно земиште. Овдека се работи за неколку предмети кои што ги имаме во општината, кои што се по однос на дооформување на некои парцели, се работи за објекти кои што се од инвестициски карактер, фабрики и такви, да речеме, објекти кои што се стасани до солемнизација. И не можеме да му излеземо пресвета, не се некои, да речам, предмети кои што се во колизија со мораториумот, така да ја надополниме тоа, да можеме да постапиме и по однос на тие неколку предмети. Благодарам. Имате само предлог за дополнување? Да, исто така, точката број 34 ја повлекувам од дневен ред, а точката број 33 има таму мала грешка, наместо треба да стои информација, наместо предлог одлука во точка 33. За проакваше. Констатирам дека точката подреден број 34 од дневниот ред, предлог одлука за измени за план за вработување за 2019 година на јавното предпријатие Билјанин извори Охрид, е повлечена, а во однос на точката на 30, од 33, во однос на насловот на точката, значи предлог одлука за освојување на информацијата за спроведување на утврдените тарифи водоснабдување за 2018 година на Маја Папроаква РЕ Водовод Охрид. Предлогот на градоначалникот, градоначалник се извинувам, дали дадовте по кој редослед ќе се разгледува точката со која го дополнувате дневниот ред? Во предлог одлуката на градоначалникот, дневниот ред да се дополни со уште една точка, како последна, редоследно, го ставам на гласање и предлагам точката да биде разгледана под реден број 36, предлог одлука за дополнување на одлуката за времен прекин на донесување и спроведување на урбанистички планови и постапки за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти. Предлогот на градоначалникот за дополнување на дневниот ред го ставам на гласање. Ве молам да се изјасниме. 120 гласа за, Советот на Општина Охрид го усвојува предлогот на градоначалникот, дневниот ред да биде дополнет со точката предлог одлука за дополнување на одлуката за времен прекин на донесување и спроведување на урбанистички планови и постапки за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти. Вака дополнетиот и изменет дневен ред го ставам на гласање. Кој е за, воздржани, против? Со 20 гласа за, Советот на Општина Охрид го усвојува дневниот ред со предходно усвоените дополнувања и измени. Почитувани, предлагам точките, почнувајќи од реден број 1 до реден број 14, да ги разгледуваме заедно, а да имаме поединечно гласање, поради сродноста на содржината, односно нивната поврзаност. Мојот предлог го ставам на гласање, кој е за, воздржани и против. 120 гласа за, Советот на Општина Охрид го усвојува предлогот, точките од дневниот ред, почнувајќи од реден број 1 до реден број 14, да се разгледуваат заедно, односно расправата по овие точки да биде заедничка, а потоа да следи поединечно гласање по истите. Отворам претрес по горе наведените точки и го повикувам председателот на Комисијата за финансии и буџет да не запознае со извештајот за точките, почнувајќи од реден број 1 до реден број 14. Предлогот за усвојување на годишниот извештај за работата на регионалната администрација на 2018 година.
Ви благодарам. Кој се јавува за збор по... Се извинувам, председателот на Комисијата за обштествени дејности, господинот Ставрески, повелете. Ви благодарам. Кој се јавува за збор по овие точки од дневниот ред? Повелете, господја Поповска. Почитувана председателке, почитувани колеги советници, почитувани присутни и почитувани колеги од образованието. Јас ќе изнесам неколку работи во врска со извештаите. Генерално, тие се сите добри, дури повеќе од добри. Јасно е одсликуваат вашата целокупна вашата работа и тоа се гледа дека многу имате и сработено, што е за секоја пофалба. Меѓутоа, кога тие извештаи се читат, некако се добива впечаток дека се течело така нормално, без никакви проблеми, просто дека се било идеално. А во пракса не е така. Вие секојдневно се среќавате со најразлични проблеми, тешкоти, потреби, препреки. Па ако сакаме заеднички да ги решаваме тие проблеми и да ги надминуваме тешкотиите, мора истите да бидат опфатени во тие извештаи. Значи, да се дава една реална слика за состојбите во училиштата. Ева, например, јас не стекнав представа за тоа каква е состојбата со компјутерска опрема во училиштата. Значи, некаде наведено, некаде ненаведено и така натамо, а проблемите ги знам. Барем тие ми се многу познати. Голем дел од опремата е застарена, амортизирана. Понатамо, потребни се средства за материјални трошоци. Понатамо, има интернет, нема интернет, одржувањето, сервисирањето е проблем, па инсталација на софтвер, набавка, дали може да се инсталира, дали има подршка и така натаму. Значи, проблеми имате, меѓутоа, како што тоа е наведено во воведо таму на Угостителското училиште, значењето кое е на извештајот, зашто се дава, тоа е основно да се даде една реална слика, да се запознае по широката јавно, заедница и локалнава, за да можат заеднички да се решаваат. Значи, јас би сакала да во иднина извештаите да се одржат така повеќе такви моменти, да се одржат евалуација по сите основи, за сите подрачија, со јасно наведени слаби и јаки страни,
и да има заклучоци од типот ова можеше подобро доколку се направеше тоа и тоа. Толку околу ова прашање до сега, значи имаме некоја стандардна форма како да се сака да се прикријат работиве, тешкотиите. Меѓутоа треба да се, да се изнесат. Втората работа ми е околу надпреварите. Имате забележителни успеси сите, од основните мислам дека Христо Узунов така предничи во тој дел. Меѓутоа, факт е дека од година во година опаѓа интересот за надпреварите. И тука мора да направиме нешто, да обрнеме повеќе внимание. Затоа што само со надпреварите ние можеме да го подобриме квалитетот на образованието и учениците, децата, да ги насочиме, да ги ориентираме кон поинакви вредности, а не да приоритет им видат така учество во некоја талент шоу, да реча. Или сите сакат веќе пеачи да бидат. А за ова ситуација да се промени, треба секој од нас да си го одработи својот дел. Па, и тоа по овој редослед. Прво, директорот, која ќе добие писмо или известување за некој надпревар, треба да го задолжи наставникот да пријави ученици. Ова го потенцирам, да го задолжи. Обично тие користат изговор од типот «немам ученици за надпревар». Меѓутоа, тоа е неприфатливо, затоа што вие имате среден успех 4, не знам колку, а да од цело училиште да не најдите ученици. Втора работа, наставникот, професорот, доволно е само да го следи, да го храни со, да го стимулира, да го бодри, да го храни со литература, така некои насоки, тоа е сосема доволно, децава знати сами да си работат. Третата работа, општината да дај подршка во смисла да го реши проблемот со превоз, некоја сендвиче, прием кај градоначалникот и тоа се прави. И четврто, неважната работа е сето тоа да биде медиумски покриено. Значи, на учениците тоа најмногу им значи, која ќе се видат со слика, со име и презиме во некој медиум. Или кога градоначалникот ќе ги прими, ама тоа пак медиумски да биде покриено. Значи, тоа им е, на учениците не треба некоја посебна мотивација, тоа им е на нив најголема сатисфакција за нивната работа. Кога сум кај медиумите, ево, не се присутни тука, имам една забелешка, например, настанот, што беше на 2 август, о малиот маратон, немаше ни еден медиум да го покрие тој настан, а беше вистински празник за очите на тој најголем празник. Учествува дечиња од Охрид, значи наши ученици, и најмалиот беше 9 години, кој што успеа. Значи, тоа заслужуваше да биде покриено, медиумски. За да го афирмираме, тој најубав спорт е по мене, пливањето. Значи, децава и други да се мотивираат да почнат да се занимаваат со тој спорт. Значи, тоа е околу надпреварите, значи, мора да го вратиме некогашното, да имаме поголемо учество. И трета работа имам забелешка околу училишните дворови. Сите вие имате наведено во извештаите разни екоакции, не знам, уредување на училишниот двор, меѓутоа јас не гледам некои посебни резултати. Дали во иднина, само ќе спомнам, Јасна Ристеска има и четворица градинари, ако не сте знаеле. А сите знаеме каков е дворот на централната градинка. Значи, нешто и околу то треба да се стори, да ги средиме овие дворови за да бидат пријатно каче за децава, ако треба тоа со помош на општината, односно на комуналното предпријатие. Тоа беа некои мои сугестии, ви благодарам. Ви благодарам. Кој се јавува друг за збор по точките од дневниот ред? Повелете господјата Кунјановска. Почитувана господјо председател, почитувани колеги советници, почитувани присутни. Целта на моето јавување е
да споделам некои размислувања за извештаите, ама пред се да го објаснам начинот на кој што ќе гласаме за овие извештаи. Имено извештаите за работењето на училиштата и основните и средните, речи си без исклучок години наназад се поддржани и за нив гласаат сите советници во Советот. И тоа е разбирливо, затоа што не само што образованието е нели една од најсуштинските дејности и од најголем интерес за општината, туку и заради фактот што ние сите на овој или на оној начин имаме контакт со начинот на кој што работат училиштата и независно што не сме сите директно вклучени во образовниот процес, од позиција на советници знаеме и на кој начин се финансираат, со колкави средства располагаат и какви задачи извршуваат. Без да имам никакви претензии да бидам поинформирана, зашто секако не сум од колешката Марија која предходно дискутираше и која однатре ги знае состојбите во образованието, сакам да кажам дека ние во принцип немаме забелешки значени на извештаите, онака како што се подготвени. Дури некои од нив ја имаат и подобрено формата, поопширни се, значи како форма се добро скоцкани, многу содржина има во нив. И во принцип сметаме дека се одраз, реален одраз на она што се случува во образованието. Друго прашање е дали сметаме дека можело повеќе, се разбира дека можело повеќе, меѓутоа тука забелешката секако не им ја упатуваме на вработените и на директорите во образованието, затоа што ние добро знаеме со колку средства располагаат и за мене, па и за нас сите, сметам дека е права виртуозност како успеваат со толку малку средства да реализираат и тоа што имаат реализирано. Што значи апелот би бил пред се до нас, до Советот, значи во идните буџети, со идните ребаланси, треба да предвидиме многу повеќе средства, а не и од тие малку предвидените со ребалансите да кратиме, што сметам дека е тотално неоправдано. И повторно ќе кажам, ги поздравувам напорите на вработените во образованието и на директорите на образовните институции со толку малку пари да направат тоа што направиле. Сакам да кажам дека ќе бидат поддржани сите извештаи, освен оној кој што се однесува на основното училиште Григор Прличев. Не сакам да ја користам говорницата за да го привлекувам вниманието на негативни нешта од овие извештаи, затоа што кажат дека во суштина ќе ги поддржиме, меѓутоа, ова училиште за кое што сите знаеме и јавноста знае дека со години наназад работи во услови на блокирана сметка, повторно прикажува она што е за очекување во таква една ситуација да прикажува. Нула денари трошоци за средства за хигиена, нула денари трошоци за членување во разни професионални асоциации, нула денари за нагледни средства, нула денари за ситни поправки, нула денари за часописи и така натаму. Значи, јасно ни е колку може да се сработи и тоа што го сработиле, пак ќе кажаме многу, кога ќе се погледне ваков еден извештај. Меѓутоа, она што е причина да не го поддржиме овој извештај е фактот дека во оваа година Општина Охрид имаше историска шанса да го затвори овој проблем на тоа училиште. Значи, од повеќе од 8 милиони евра, јас го ја нагласувам оваа бројка, ама бројката е импозантно голема за да биде подзаборавена. Општина Охрид потроши пари од граѓаните на Република Македонија, префрлени од буџетот, од државниот буџет,
за враќање на стари долгови, од кои што децидно со законот беше предвидено дека половина треба да бидат употребени, да бидат понудени, нели, прво за одолжување на образовните институции. Значи, ние имавме можност 4 милиони евра да потрошиме за раздолжување на училиштата, не го направивме тоа, значи, за причините треба да дадат објаснение тие, нели, кои ги знаат одблиску. Факт е дека повторно се соочуваме со еден ваков извештај кој што од овие причини ние нема да го поддржиме. Ви благодарам. Ви благодарам. Кој се јавува друг за збор? Предходно беше Лидија. Повелете, колешка Лидија. Двете заедно е заедно. Реплика ли? Почитувана председателка, почитувани присутни. Разгледувајќи ги годишните извештаи, можам да констатирам дека огромна е разликата помеѓу она што се планирало и она што се реализирало. Нема да ги коментирам наставните планови и програми, туку инвестициите во образованието. Од таа причина, иако ќе го коментирам извештајот на детската градинка, би сакала дискусијата да сватите дека се однесува на сите останати извештаи. За да дискутираме еден извештај за работа, или како што сите го нарекуваме извештај за сработеното, добро е да погледнеме што се планирало. Па така, споредувајќи ја годишната програма, односно она што било планирано дека ќе се реализира, и извештајот, односно она што реално е реализирано, можам со жалење да констатирам дека, конкретно за детската градинка, од планираните, на стрешници, монтажни гаражи за заштита на возниот парк, замена на дотраени парни котли, стружења и лакирања на паркети, инсталирања на домофони, набавки на вентилации во кујна, поправки на кровни конструкции, изградби на песочници во дворови, набавки на машини за перење и сушење алишта, реконструкции на тротоари, поставување бекатунски подлоги, промена на дограми, промени на водоводни и канализациони мрежи, набавки на клима уреди, санации на тавани, поставување на светла со сензори и уште многу, многу други планирани работи не се реализирани, а единствено што според извештајот е реализирано е дезинфекција, дезинсекција, дератизација, перење на теписи, душечиња и постелнини, набавка на неколку нови креветчиња, столчиња и масички, ситни молерофарбарски работи и тековно работење, одржување на санитарија. Апелирам во иднина да се превземе поголема грижа, односно, како што каже и колешката Гордана Гонјановска, да се одвојуваат повеќе буџетски средства, кои во иднина нема да се кратат со ребаланси, затоа што верувам дека сите ќе се согласите, дечињата, нашите најмили, заслужуваат најголемо внимание. Малку ќе избегам од темата, односно ќе се префрлам на подолните точки од дневниот ред, кратко, следствено на тоа што не е реализирано ништо од планираното, од ланската програма, истата буквално се пренесува и за оваа година. Колку ќе се реализира, останува да видиме. Најдобро би било да не ветуваме премногу, затоа што сите сме свесни дека колку е ветувањето поголемо, толку и разочарувањето е поголемо. На крајот на денот, она што се мери, се нашите дела, а не нашите намери. Ви благодарам. Ви благодарам. Повелете, колега Ставрески. Почитувана председателке, почитувани колеги советници, почитувани медиуми, почитувани присутни. Јас и на една од предходните седници се согласив со колешката Гордана Конјановска дека не може од буџетот за образование да се земаат средства за други намени.
но генезата во Григор Прличев е од 2013 година, кога има извршно решение за одземено место од 476 квадрати, извршното решение 8,5 милиони денари. Со камати, заклучно со 4.12.2017 година, ова е извеште од Министерството за финансии, училиштето за ова земјиште должи 9.288.658 денари. Сите извршни решенија што се пристигнати до овој датум се 17 милиони денари, значи до 2017. Предходната власт која имаше ДПМН можеше ова многу поблаго да го реши, да ги исплати тие 8,5 милиони денари и училиштето Григор Прличев немаше 7 години да биде, јас би рекол, во стече. Стварно е жалосно, 1100 деца, 84 вработени и не знам, 3000 родители и уште 2000 баби и дедовци, да ги оставиме 7 години во услови кои само раководството и предходното и сегашното раководство знае како се снаоѓа, јас би рекол со питачење, од една фирма до друга, а иначе за тековните обврски се обраќаат писмено што е потребно до локалната самоуправа и тие работи ги се извршуваат. Затоа би го замолил, би замолил колегите од ДПМН и за ово извеште да гласаат. А локалната самоуправа има исплатено над 10 милиони денари од долго што беше за Григор Прличев, тука спаѓа и извршното решение за одземеното земјиште. Се надевам дека следната година сите овие работи, сиот долг ќе влези во буџетот за 2020 година и ова ќе се заврши. Ви благодарам. Ви благодарам. Се јавувате за реплика или повторен озбор? Поверете. Почитувани, значи, во ниту еден момент никој од нас не може да го спори фактот дека проблемот со финансиската состојба на основното училиште Григор Прличев датира од многу одамна, нити пак некој го спори фактот дека истиот, за жал, остана нерешен во текот на минатите години пред доаѓањето на локална власт на сегашната гарнитура која што ја води локалната самоуправа. Меѓутоа, никој не може да го спори фактот дека за прв пат во историјата на оваа општина централната власт издвои неверојатни 4 милиони евра. Значи, не правиме муабет за 8 милиони денари, кои станале 17 милиони денари, од кои што огромна сума со одлуки на Совет беа исплатени на собствениците на земјиштето. Правиме муабет за 4 милиони евра. Такво нешто нити постоело и јас се сомневам дека било кога во иднина, во блиска иднина, ќе се случи да бидат толкави суми на пари префрлени од централниот буџет на локално ниво и законодавецот да предвиди дека приоритет при трошење на парите треба да им биде дадено на образовните институции. Ќе дозволите дека недозволиво беше во такви околности, имајќи на располагање толкави суми на пари, ние и понатаму да имаме основно училиште со блокирана сметка. И тој факт не може ништо да го промени и тоа е она кое што не води во одлуката да се изјасниме на начин на кој што ќе се изјасниме за ово извеште. Благодарам. Ви благодарам. Кој се јавува за збор за предметните точки од дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, расправата за првите 14 точки од дневниот ред ја затворам и преминуваме на поединечно гласање.
Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работа и материјално-финансиското работење на Основното музичко училиште Методи Патче Охрид за учебната 2018-2019 година. Кој е за, воздржани и против? Со 19? Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјално-финансиското работење на Основното училиште Братство и Единство Охрид 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа точка од дневниот ред. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата на материјално-финансиското работење на Основното училиште Ванчо Николески од село Лескоец, истата учебна година, кој е за, воздржани против. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата на материјално-финансиското работење на Основното училиште Григор Прличев од Охрид 2018-2019 година. Кој е за, воздржани против? Со 13 гласа за и 4 против, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работа на материјално-финансиското работење на Основното училиште Живко Чинго од село Велгошти, учебна 2018-2019 година. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјалното финансиско работење на Основно училиште Кочо Рацин Охрид, учебна 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјално-финансиското работење на Основното училиште Свети Климент Охридски од Охрид, учебна 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работа и материјално-финансиско работење на Основното училиште Свети Наум Охридски, село Пештани, за учебната 2018-2019 година. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјалното финансиско работење на Основното училиште Христо Узунов Охрид 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјалното финансиско работење на Средното училиште Климент Охридски Охрид. Училиштето Свети Наум Охридски Охрид, учебна 2018-2019 година. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работа и материјално-финансиско работење на Средното училиште Свети Климент Охридски Охрид, учебна 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјалното финансиско работење на Средното угостителско училиште Ванчо Питошевски Охрид за учебна 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работата и материјалното финансиско работење на училиштето Свети Кирил Методи Охрид, учебна 2018-2019. Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работа на јавната општинска установа за деца, детска градинка Јасна Ристеска, учебна 2018-2020 година. Кој е за, воздржани против? Со 17 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука.
Продолжуваме со работа по исти принцип. Колеги, предлагам и за точките, почнувајќи од реден број 15 до реден број 29, да имаме заеднички претрес, односно заедничка расправа, а поединечно гласање. Мојот предлог го ставам на гласање. Со 17 гласа за, Советот на Општина Охрид го усвојува предлогот точките, почнувајќи од реден број 15 до реден број 29, за истите да се води заедничка расправа, а гласањето да биде поединечно. Го повикувам председателот на Комисијата за обштествени дејности да не запознае со извештајот за предметните точки. Ви благодарам. Кој се јавува за збор за овие точки од дневниот ред? Повелете, советничката Лидија Петковска. Би сакала во однос на предлог одлуките за годишните програми да ја прокоментирам точката број 29, предлог одлука за усвојување на годишната програма за работа на ОЈУ Кузман Шапкарев, Охрид за 2019-2020 година. Значи, детално ја исчитав програмата и верувајте ми, единствено што можам да речам е секоја чест. Ви симнувам капа на вашиот труд, заложбите, ентузијазмот и оптимизмот што го имате, иако околината, односно Министерството за образование и наука и локалната самоуправа се слепи и глуви за вашите реални потреби. Почитувани колеги, почитувани присутни, жалната ситуација која што ја констатирав од програмата е дека установата до животното учење како вид на образование го работела и се уште го работи без финансиска поддршка. Не се превземаат мерки и активности за образованието на возрастни. Финансиските средства со кои располага установата не се доволни за зголемување на бројот на вработени. Без помош на општината не можат да го подобрат и помладат кадарот како би го намалиле бројот на невработени граѓани и наставници во општината. Не можат да аплицираат за европски фондови за подобрување на севкупното работење и живеење во нашиот град. Министерството за образование и наука не ги вклучува во обуки нивните наставници. Иако постои законска регулатива за организирање и реализирање на основното и средното стручно образование, како редовно и вонредно, кај нив и оваа година се планира само организирање на вонредно дооформување на основно образование на возрастни, затоа што за организирање на редовно основно образование необходна им е финансиска поддршка од буџетот на Република Македонија или локалната самоуправа. Зацртаните проекти со општината им останале нереализирани, па се префрлаат за следната година. До кога ќе биде тоа така? Функционираат во премал простор. Замислете, предпладне просторијата е канцеларија, а во вечерните часови е кабинет.
Ова ли е ветеното европско образование? Во европските земји ваквите установи имаат финансиска поддршка и од регионално, и од државно, и од локално ниво. Од таа причина, во овој момент и од овде, апелирам на денешната седница да не се случи само едноставно изгласување на предлог од луката за усвојување на годишната програма за работа на оваа установа, туку сега и веднаш да се покрене иницијатива и да почне да се применува веќе донесената одлука за финансирање на оваа установа. Локалната самоуправа да се задолжи да се најде соодветен простор за установата, затоа што од нејзиното функционирање бенефит имаат и граѓаните, и општината. Да се верификува установата за средностручно образование на возрастни, се со цел ова институција да го заземе местото во системот на образование согласно важечките законски прописи, и пак ќе речам затоа што од тоа бенефит имаат и возрастните лица, и локалната самоуправа. Барам да се издвојат и да се одобрат финансиски средства од буџетот за наредната година, секако за образование на возрастни, и да се поддржи проектот за дооформување на основното образование на возрастни, бидејќи на тој начин на установата ќе ја овозможиме бројни бенефиции и непречено и нормално функционирање. Ова установа го заслужува сето наше внимание, најмногу затоа што мисли на глувонемите лица, на невработените лица, на децата од семејствата корисници на социјална помош, на матурантите, на лицата со хендикеп. Мисли на подигнувањето на реномето на Охрид како туристичка дестинација, на лицата од бизнис секторот, на лицата од јавната администрација, на станоиздавачите. Го афирмира образованието за возрастни и на крај и она што на сите треба да ни биде најважно, затоа што наоѓа начини граѓаните да се стекнат со знаење, вештини и компетенции, со што добиваат можност за наоѓање на подобра работа или за самовработување, со што би се задржале граѓаните во општината. Почитувани, финансиската поддршка што ја имаат училиштата кои организираат формално образование треба, мора и заслужува да ја има и оваа установа. Ви благодарам. Ви благодарам. Кој се јавува друг за збор за оваа точка дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, претресот го затварам по предметните точки и преминуваме на поединечно гласање. Ја ставам на гласање предлог од луката за усвојување на годишната програма за работата на Основното музичко училиште Методи Патче Охрид, учебна 2019-2020 година. Со 18 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува ова предлог од лука. Ставам на гласање предлог од луката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Братство и Единство, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува ова предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Ванчо Николески, село Лескоец, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува ова предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Григор Прличев, 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Живко Чинго Велгошти, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Кочо Рацин, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Свети Климент Охридски Охрид, учебна 2019-2020.
Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани, учебна 2019-2020 година. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Основното училиште Христо Узунов Охрид, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Средното електромашинско училиште Свети Наум Охридски Охрид, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Средното училиште Свети Климент Охридски од Охрид, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Угостителското средно училиште Ванчо Питошевски од Охрид, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на Средното училиште Свети Кирил и Методи од Охрид, учебна 2019-2020. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на детската градинка Јасна Ристеска од Охрид за учебна 2019-2020 година. Со 18 гласа за, Советот ја усвојува оваа предлог одлука. Ја ставам на гласање предлог одлуката за усвојување на годишната програма за работа на училиштето Кузман Шапкарев Охрид за 2019-2020 година, кој е за, воздржани против. Со 18 гласа за, Советот на Општина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Продолжуваме со работа со 30-тата точка од дневниот ред. Предлог одлука за усвојување на програмата за одбележување значајни настани и истакнати личности со спомен обележија за период од 5 години од септември 2019 до септември 2024 година. Дали да почнеме со вас или во ред повелете? На комисија не се разговараше за... Почитувана председателке, почитувани советници, јас длабоко се извинувам, но поради неодржувањето на матичната комисија, поради немање кворум, не можев на амандмански да интервенираме, барам амандманска интервенција на пленарната седница во точка број 7, зборовите дислокација се однесува на спомен обележје за Јасна Ристеска, да се заменат со изградба и зборовите реализацијата на овој предлог не имплицира финансиски средства од Општина Охрид, да се заменат реализацијата на овој проект ќе биде со средства од буџетот на Општина Охрид и со евентуални донации. Тоа е процедурално, да се извинувам, но работото тело не го одржа. Со оглед на тоа што не е одржана комисијата, кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред, нема да станам, меѓутоа сакам едно до објаснување зошто вака беше формирана предлог одлуката, затоа што стигнуваа дописи до Советот на Општина Охрид, каде што бараја да биде дислоциран споменикот од сегашната местоположба во централното градско подрачје. Тоа го должам бидејќи беа доставувани такви дописи до мене како председател на Совет, секако упатени до Советот. Меѓутоа, со оглед на тоа што од предлагачот е оваа измена, само чувствував обврска да кажам дека имаше и дописи каде што бараја дислокација на Јасна Ристеска во централното градско подрачје. Предлагам... Во ред.
Ја злабоко се извинувам што морам повторпат да излезам. Предлози имаше до општината од семејството на Јасна Ристеск. Пиететот на Јасна Ристеск е премногу голем, само жртвата на 17 години е премногу голем. Сите не обврзува да не направиме грешка. Бидејќи семејството на Јасна Ристеска е малку пошироко и јас ги имам тие предлози и воден од тие предлози во работната верзија на програмата го напишав тоа што го напишав дислокација. Но испадна дека поголемиот дел од семејството исто од прво колено не се согласуваат дека тоа е само од еден дел од семејството тој предлог и сега најверојатно тоа е и обврската наша место 2 место 1 едно споменобележје за Јасна Ристеска во нејзиното родно Рамне, сега ќе имаме 2 споменобележја, тоа ќе остане во Рамне, а ние ќе направиме споменобележје и во Охрид. Може би била таа и обврската наша што треба да ја направиме и во градот, бидејќи таа овде, во Чекоштина го даде својот живот, а не во Рамне. Јас ви благодарам, значи до крај да ја равчистиме работата. Благодарам. Ви благодарам. Мене ме радува оваа промена која што сега ние покажавте. Во секој случај, меѓутоа, она што го кажав беше, нели, ради една транспарентност, да запознам дека имаше и такви дописи. Предлагам точката на дневниот ред со измените кои што беа дадени на самата седница, да ја ставиме на гласање и да се изјасниме по истата. Кој е за, воздржани и против? Со 18 гласа за, Советот на Обштина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Преминуваме со работа по точката подреден број 31, предлог одлука за давање согласност на одлуката за утврдување на работното време на вработените во јавната обштинска установа за деца, детска градинка Јасна Ристеска. Отварам претрес по оваа точка, го повикувам председателот на Комисијата за обштествени дејности да се произнесе за извештајот. Ви благодарам. Кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, го затварам претресот и истата ја ставам на гласање. Кој е за, воздржани и против? Со 18 гласа за, Советот на Обштина Охрид ја усвојува предлог одлуката за давање согласност на одлуката за утврдување на работното време на вработените во јавната обштинска установа за деца, детска градинка Јасна Ристеска Охрид. Преминуваме со работа по точката под реден број 32, предлог одлука за усвојување на финансискиот извештај на МЈП Проаква Струга, работна единица Водовод Охрид, период од 1.1. до 36.2019 година. Го повикувам на председателот на Комисијата за финансии и буџет да не запознае со извештајот. Ви благодарам. Го повикувам председателот на Комисијата за јавни и комунални дејности да не запознае со извештајот. Ви благодарам. Кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред? Повелете, господинот Пецаков. Почитувани сите. На денешниот на денешната седница на дневен ред имаме финансискиот извештај од Проаква кој што требаше да биде на претходната седница, меѓутоа од технички причини не беше, па ќе го разгледуваме сега. Меѓутоа, поврзано со датумом на кој што се одржува оваа седница 26 септември, има една символика. И така би го започнал овај говор поврзано со извештајот и финансискиот извештај на нова предпријатија за периодот од 6 месеци. Помина отприлика година дена, односно од 17 септември, помина година дена, каде што е отпочната постапката за
да кажам за делба на предпријатието, каде што моја папроаква би било државно предпријатие колектор, а би се формирале две нови предпријатија без побарување и без долгови, водовод Охрид и водовод Струга. И за таа работа сите заедно советници гласавме за тоа што е од суштинско значење за, да кажам, за тоа предпријатие и развојот понатаму кој што истото би го имало. И меѓутоа за сите недоумици ќе поразговараме во наредната седница одма после ова, каде што е поврзано со советничките прашања. И факт е дека за многу работи за кои што сме дали поддршка, без разлика дали е за поделбата на моја папроаква, дали е за шинтерската служба во Комуналец, дали е за, не знам, за раздолжување на Григор Парличев, имавме една одлука, понатаму можевме уштендушка, па и ред други работи за кои што стратешки заедно сме гласали како советници, некако многу бреме ни е потребно и ни поминува за да ги завршиме работава. Промената на името ви одеше многу полесно како владеачка партија и многу побарзо од една година. Таа е символиката, председателке, знам дека е тешко, ама таа е символиката. Една година беше и повеќе од долго за таа работа, а за ова дни треба очигледно повеќе од една година. Се извинувам. Финансиски извештај да разговараме за... Секако, меѓутоа, од суштинско значење се спомнила, без разлика колку е тешко да случај. Во овој финансиски извештај имаме зголемени расходи на сите трошковни позиции за 2019 година, споредбено со 2018 година, буквално на сите трошковни позиции. А од 2017 го немавме за споредба, мислам тоа си го имаме ние во нашите податоци, се уште поголеми, значи трошковните, се уште зголемени трошоците на сите трошковни позиции. Имаме зголемени на бруто плати, плюс зголемени трошоци за 13 договорни работници. Платите останува она кој што е горчив вкус не само за мене, него треба и за сите советници, е вклучително и за оваа локална самоуправа и за вас како раководство на водовод. Се делени по дефинитивно по партијски ключ, а не по законот за административни службеници, каде што и до ден денеска, директори, имате работници со исто звања, со разлика од 5 до 6 илјади денари. Се уште не сте одважени да ги кажете. Јас неколку пати ви кажав дека ќе дојде време, ќе зборуваме за тие работи, меѓутоа некако не сакате, може би сте зафатени со поделбата, не лично вие, него целото предпријатие, тоа е ваша преокупација. Меѓутоа, факт е, ако сакаме ние да почнеме да оспроведуваме, правиме муабет да правиме предпријатија во вистинска смисла на зборот и локална самоуправа, да правиме, значи, работи кои што се поврзани еднакви со законот, во случајот закон за административни службеници, и кажа, постојат вработени кои што имаат исто звање, исто образование, а разлика од 5 до 6 илјади денари плата. И всушност, затоа ви се зголемени трошоците за плати, а не дека рамномерно му ја зголемивте платата на сите останати. Всушност, на секој извештај ве повикувам истото, истиот одговор, верувам и сега ќе го добијам. Охрид е една од општините која што на совет овде кога донесовме одлуката за зголемување на цената на водата и на колекторот генерално. Е, сега не беше тоа доволно, додадовме еден неуставен, да кажам, фиксен надоместок за кој што исто така секогаш го споменува, и сето тоа доведе до зголемени приходи во предпријатието, и требаше да биде предпријатие кое што само дефинитивно ќе расте, а не во последна година да гледаме, значи, негативни финансиски извештаи, или во случајов имаме туку 8 милиони загуба и покрај зголемената цена на водата и покрај зголемениот фиксен неуставен надоместок. Оваа локална самоуправа, кога дојде и кога ја гласавме оваа цена на водата, се разговараше дека доколку одредени општини, во случајот беа Центар, Велес и може би Карпош беше, не се сеќавам точно, кои што биле обврзани да ја донесат, и ни рекоја дека до минатата година, јуни, доколку не ја променат цената на водата, односно не ги покачат цените на водите, затоа што било законска определба, тогаш ние ќе сме ја врателе цената на водата назад. Тоа не е лично поврзано само со вас, туку и со локалната самоуправа, односно ние кои што ја водат Општина Охрид. За жал или за среќа, како гледа, во Македонија се уште има од овие набројани општини кои што не ја покачиле цената на водата, а ние се уште
ја плаќаме поскапо и не ја вративме покрај ветувањата дека доколку до јуни 2018 година не се промени цената на водата, тогаш нема да, тогаш ќе ја вратиме цената по стар. Како и да е, сиве овие работи кои што се слика, јас сум станувал и сум разговарал не само за водовод, него за разноразни, или конкретно сум кажал кога повеќе, кога помалце, за сите јавни предпријатија. Намерно зедов затоа што лично самиот наслов на оваа точка, каде што вика моја па проаква струга работа единица водовод Охрид, ми боди точи и после година дена како што кажав, постапка ние не можеме да ја завршиме, и токму тоа ме мотивира дополнително да ги гледаме, иако на крај на година ќе имаме точна споредба 2017, 2018 и 2019 како јавното предпријатие поменувало. Во добар дел, не само за вашето, туку и за други јавни предпријатија, сум кажувал она што е за пофалба, ќе го пофалиме, ќе го стимулираме понатаму раководството да го работи на онен начин на кој што треба, она кое што сметаме дека е лошо исто ќе го кажиме, затоа што сме тука избрани од граѓаните и сите оние недостатоци и работи кои што можеме да ги поправиме, сите заедно да ги поправиме. Како што кажав, самиот наслов ме мотивира дополнително да го разгледам извештајот, иако ќе бидам подетален и потемелен за годишните, за крајните годишни финансиски извештаи на ново јавно предпријатие, со надеж дека конечно постапката ќе ја завршите, затоа што не знам точно кој ќе биде одговорот, тоа е веќе сосема друга и ваш дел. Се случуваме некое време, година дена наназад, за многу работи поврзани за кои што заедно сме гласале стратешки, да имаме дека фали само уште еден документ од ваму, фали само уште еден документ од ваму. И се доведува прашањето дали во суштина вистински сакаме да ја сработиме работата, не само за вашето јавно предпријатие, и за шинтерската служба, тука ја спомнав и ред други работи кои што сме гласале заедно, или е незнаење, немање идеја, неспособност, не знам то да го кажам, затоа што тука е вклучена и државата како механизам за делба, каде што државата би го превзела колекторот. Самото превземање на колекторот од страна на државата и по делбата понатаму на две јавни предпријатија, водовод Охрид и водовод Струга, ќе доведе лично не само кај мене, него и сигурно граѓаните и одредени други луѓе, може би вработени во самото предпријатие, би имале прашања поврзани со самата поделба, меѓутоа ќе пробам понатаму во едно од советничките прашања, онма на наредна седница, да склопам сетата мисла која што имам поврзана со поделбата, и се надевам ќе добијам одговори тогаш кои што се уште се нејасни и после година дена за таа поделба. Ви благодарам. Ви благодарам. Кој се јавува друг за збор по оваа точка од дневниот ред? Со оглед на тоа што имате директори, сакате да дадете некој одговор или коментар? Па не го сватив дали беше прашање или во самиот коментар ви беше... Дали имавте прашање спрема директорот? Јас мислам дека немавте во однос на вашата дискусија. Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред, претресот го затворам и истата ја ставам на гласање. Кој е за, воздржан и против? Нема иземање, има за, воздржани и против. Со 10 гласа за, 5 против, еден воздржан, двајца воздржани фактички. Советот на Општина Охрид не ја усвои ова одлука. Преминуваме со работа последната точка од дневниот ред. Предлог одлука за информација за усвојување на предлог одлука за усвојување на информацијата за спроведување. Се извинувам. Информација за спроведување на утврдените тарифи водоснабдување за 2018 година на МЈП Проаква, работна единица водовод Охрид, вака гласи врз основа на промената во однос на насловот на точката на самиот почеток на седницата. Го повикувам председателот на Комисијата за финансии и буџет, да не запознае со извештајот. Да.
Го повикувам председателот на Комисијата за јавни и комунални дејности да не запознае со извештајот. Кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, го затворам претресот и истата ја ставам на гласање. Со 10 гласа, 10 сме? Со 10 гласа за. Информација. 10 гласа за, 6 воздржани. И двајца не гласаат, Советот на Обштина Охрид не ја усвои информацијата. Преминуваме со работа со точката Предлог одлука за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу Обштината Охрид и Обштина Деврца. Обштинската администрација ми кажа дека оваа точка направен е превид, не била ставена на дневен ред на Комисијата за обштествени дејности. Ќе биде разгледувана на самата седница. Отворам расправа по оваа точка од дневниот ред, кој се јавува за збор по точката. Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, го затворам претресот и точката ја ставам на гласање. Кој е за, воздржани, против? Со 18 гласа за, Советот на Обштина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Отварам претрес по предлог одлуката за определување на ширина на крајбрежен појас на дел од река Чардашница, која ја тангира границата на обштак со село Велгошти, катастарска општина Велгошти, општина Охрид. Ја повикувам председателката на Комисијата за заштита на животната средина да не запознае со извештајот. Ви благодарам. Го повикувам председателот на Комисијата за урбанизам да не запознае со извештајот. Ви благодарам. Кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, го затварам претресот и точката ја ставам на гласање. Со 18 гласа за, Советот на Обштина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука и преминуваме со работа на последната точка од дневен ред, со кој беше дополнат дневниот ред, предлог одлука за дополнување на одлуката за времен прекин на донесување и спроведување на урбанистички планови и постапки за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти. Кој се јавува за збор по оваа точка од дневниот ред? Со оглед на тоа што никој не се јавува за збор, претресот го затворам, точката ја ставам на гласање. Кој е за, воздржани, против? Со 18 гласа за, Советот на Обштина Охрид ја усвојува оваа предлог одлука. Го завршивме, го исцрпивме дневниот ред од оваа седница. Констатирам дека седницата е завршена. Пред да отпочнеме со советничките прашања, предлагам да имаме една кратка пауза од 10 минути. Почитувани присутни, ја свикувам 32-та седница на Советот на Обштина Охрид со една единствена точка на дневен ред, советнички прашања.
Би сакала пред да отпочнеме со работа да се подсетиме на одредбите од деловникот во однос на поставувањето на прашањата. Значи, членот на Советот има право на градоначалникот и на раководните органи, на јавните служби, установи, предпријатија, што ги основа Обштината, да им поставува прашања што се однесуваат на работата од нивна надлежност. Прашањата треба да бидат кратки, да бидат прецизно формулирани и заедно со воведот и поставувањето на прашањето да не траат повеќе од 3 минути. Прашањата не смеат да имаат белег на расправа за содржината на која се однесуваат, при што треба конкретно да се наведе од страна на членот на Советот на кого го упатува прашањето. Членот на Советот на седницата може да постави најмногу 3 прашања. На устно поставени прашања се одговара на седницата на која е поставено прашањето. Ако на поставеното прашање не може да се даде целосен одговор, оној кој што е прашан на седницата има право да го даде одговорот писмено. Јас предлагам да одиме на изменично од двете советнички групи во однос на поставувањето на прашањата према градоначалникот, односно према надлежните служби. Предходниот пат отпочнавме со опозицијата, сега предлагам да почнеме со прашања од позицијата, доколку ми дозволите. Поведете, советникот Мишел Силјановски. И благодарам, почитувана председателке. Моето советничко прашање ќе биде упатено до градоначалникот на Општина Охрид. Истото се однесува на процесот на уривање на дивоградбите, кој што е доста актуелен деновиве во јавноста. Би сакал градоначалникот на Општина Охрид да ни појасни дали истиот ќе продолжи, на кој начин, со кој темпо и динамика. Благодарам. Да одиме двајца и двајца, двајца советници од едната и двајца... По еден? Повелете сега ваше прашање. Почитувана председателке, почитувани колеги советници, моето прашање се однесува до локалната самоуправа и до градоначалникот, бидејќи кога се носеше ребалансот на буџетот последниот, лично од дискусија имав зошто се повлекуваат парите од изградба на улицата Аба Семин. Ме го прозвавме тоаш и мојот колега Саведин Джанер зошто не, гласа за кога се повлекуваат пари за Аба Семин. Од стручните служби децено на оваа говорница ни беше кажано дека најкасно во септември почнуваат машините на Аба Семин да градат. Ние тоа се сомневавме, ево крај на септември, нема машини на Аба Семин, луѓето секојдневно се жалат за невремињата и лошите услови. Сакам да ни кажат зошто не излажа повторно од локалната самоуправа дека во септември имае машини на Аба Семин. Благодарам. Ова е првото прашање што го посе. После го сам дел. Ако имате две, најдобро е кажете го и второто прашање, за да не... Второто прашање кое се однесува се сакам да го прашам градоначалникот децидно за инфраструктурни објекти во спортот. Напоменувавме и го запоздравување изградбата на трибината на стадионот Билјани Извори, сума од 800.000 евра обезбедена преку УЕФА и Фудбалска федерација на Македонија. И знаеме дека започна изградбата на стадионот Чаир кој што беше заедно со Билјани Извори во Охрид. До кај е постапката со Охрид, дали е поради некоја неспособност и зошто не е почната градбата и може би поради такви неспособности може да се изгуби таа донација која имаме од ФФМ и од УЕФА. А во контекст на исто во инфраструктурни објекти сакам да поставам зошто кога во изборната кампања се сликавме за стадионот во Лесковец, имавме десетно директорот на Агенцијата за млади спорт беше на лице место и даде ветување дека Лесковец ќе се изгради комплет. Она му кај што заврши преходната локална власт, беше ветувано дека стадионот ќе се дозаврши во мандатот кој што престои. Ние до ден денес во Лесковец немаме видено ниту една активност за понатака продолжување на стадионот во Лесковец.
Значи ова ветување беше лажно према граѓаните. Благодарам. Ви благодарам. Повелете, градоначалник. Поднос на првото прашање, процесот на отстранување на бесправно изградените објекти. Значи, проблемот во Општина Охрид е тоа што тој процес воопшто не требало никогаш да престане. Отстранувањето на бесправно изградени објекти е нешто што секоја локална самоуправа требало во изминатите години да го санкционира, за ние да немаме денеска таков проблем како што имаме. Динамиката на тоа постапување е многу јасна. Сите објекти кои што ќе се градат без соодветна документација, согласно законските прописи, ќе се отстрануваат. Тие објекти кои што се во заштитен појас, покрај езеро, во национален парк, се предмет на евалуација на влијание на животна средина. Дел од тие објекти се со постапки на повисоки инстанции, значи судски постапки. Тие објекти кај што имаме правосилни решенија за отстранување, во наредниот период исто така ќе ги отстрануваме. Тоа ќе е процес кој што ќе трае подолго време. Проблем кој што е напластуван со години наназад и не може ние да го решиме тоа во една година или во неколку месеци. Така да треба студиозен пристап, таму каде што може да се уклопат тие објекти, ќе ги уклопуваме, меѓутоа градби на нелегални објекти во Охрид не може да толерираме. Благодарам. За Абас Емин, градоначалника. Да, значи за Абас Семин парите се повлекува поради тоа што делот кој што ние требаше како општина да го финансираме е веќе втора фаза. Тоа е проект кој што е со пари кои што се обезбедени од Европска банка за обнова и развој. За фазите атмосферска, канализација, водоводна и фекална. И парите кои што ние ги имавме во буџетот, кој што беа за асфалтирање и за друга инфраструктура, ќе ни седеа врзани, а овие другите фази не беа завршени. Тендерот за тие три први фази од Европска банка за обнова и развој го распишува Министерство за транспорт и врски. Ние сме во секојдневна комуникација со Министерството. Таму имаше проблем затоа што до септември месец там нема консултант да извршат ревизија на проектот. Од септември навака го имаат консултантот и на нашата последна средба беше и советникот Джанер, заедно бевме во Министерството. Требаше некој прашалник да го допополниме. Службите вчера го испратија прашалникот во транспорт и врски и чекаме тие да го распишат тендерот за тие три фази. Парите кои што се за фазите кои што ние како општина ќе ги финансираме, ќе си се планирани во буџетот за 2020 година. Тоа е за Абас Семин. Што се однесува до трибината, одобрението за градба уште не е издадено од административни пречки. Имаше тамо дел од облекувалните кои што се сега на постојната трибина беа предмети кои што беа објекти кои што не беа легализирани и прво ги отклонувавме тие, да речеме, административни пречки, па после во Министерството одговорните лица кои што требаше во транспорт и врски да дадат соодветно одобрение, имаше тамо некои притвори, па немаше кој да го изеде документот
И за ова ќе го повикам Бранко Рудовски, пошто тој завчера беше во транспорт и врски за овој проблем. Сега треба оттамо ние да добиваме една службена белешка со која што ќе пристапиме кон издавање на одобрението. Не, мораториумот не ги опфаќа. Намерно заради трибината внесивме во одлуката, ако добро сте ја прочитале, до 10.000 седишта да може да издаваме одобрение. А што се однесува до Лесковец, да, точно е дека таму нема некакви активности во однос на игралиштето. Јас ќе се потрудам да ги скомуницирам во Агенција за млади и спорт, да видиме што се случува со тој проект. Ако тие го напуштиле, тогаш ќе си го испланираме ние и со наши средства ќе си го завршиме. Ви благодарам, градоначалник. Продолжуваме понатаму. Имавте уште едно, само ќе ве молам, доколку имате две прашања, поставувајте ги одеднаш за побрзо да оди целиот процес. Повелете. Благодарам, председателке. И моето следно прашање се однесува на градоначалникот на Општина Охрид. И истото гласи, колкава беше реалната состојба на долгот кој што Општина Охрид го имаше по разни основи, спрема разни физички и правни лица, во моментот на промена на локалната власт, значи некаде крајот на 2017 година, и колкава е реалната состојба на долгот кој што Општина Охрид го има во овој момент, спрема разни физички и правни лица, по разни основи, и дали имаме стратегија за негово дополнително намалување, а може би и конечно одблокирање на сметката на Општина Охрид. Благодарам. Ви благодарам. Другата советничка група, прашање. Повелете, советникот Пецаков. Едното прашање ми е поврзано со нешто кое што претходно на претходната или на предпретходната седница на Совет го напоменав, а тоа е она кое што ние како Општина Охрид, вие како градоначалник и секако сите останати служби, треба да го знаеме и тоа лично го побарав и се уште го имам како барање за извештај и за парите кои што ние сме ги имаме доделено како и потрошено нормално за спортски манифестации, настани и клубови. Тоа треба да е обавеза, односно обврска на секој градоначалник и на секоја локална самоуправа која што функционира и помага разноразни манифестации, како што кажав, настани и клубови. Така да, дали како општина имате добијано извештај за она која што ние го имаме дадено, каде парите се потрошени? Тоа е главното кое што го прашав и второ го имав како побарување, не знам дали се уште стои, пошто течи веќе 2 до 3 недели, да кажам, ќе искористам процедурално, побарав за извештај на ракометниот клуб, а исто и за останатите спортски манифестации, пошто до сега немаме добијано таква работа како советници, а предходно било пракса, посебно на крај на година, да добиваме извештај за каде, колку, како се трошат парите на ракометниот клуб. Да, исто и така и за манифестацијата и настани кои што ги помагаме, ние сме должни како локална самоуправа да добиваме повратно извештај за потрошените пари, дали имате добиено, тоа ми е главната поента на прашањето. И уште едно прашање имам возејки често ова Скопје Охрид, значи на патот и како се движам, гледам одредени недостатоци и реално е и потребно нормално да прашам затоа што и на секој еден кој што се движи во градот му се овие работи можеби и неасно. И тука би негде ка би поставил зошто редовно не се одржуваат и сервисираат уредените јавни површини во градот. Го гледаме стротниот изглед генерално на минимаркетот, на плоштадот кај минимаркетот. Кога влегуваме во Охрид од лева страна, она што беше кое што треба представува нонстоп зелена трева избојана
грб на општина Охрид, одржување на куќарката зошто не се одржуваат, искршени велосипеди кај Холацкиот парк, поставените фитнес зони се тотално значи руинирани, детското игралиште пред мостот исто така, и ова е генерално за сите останати детски игралишта во градот, значи нивното неодржување без исклучок. Разрушените кружни текови кои што се направија во неколку години, ги гледаме. Ако ги посматраме од еден, да кажам, аспект, можеме да видиме дека она кое што требаше да представува декоративен камен на кружните текови се искршени во буквално секој еден кружен тек, па дури и помеѓу кружните текови, она дитче која што ја дели туристичка. Лето светлувањето е каде функционира, каде не функционира, а тоа е нешто кое што сепак направено. И без да продолжувам и да не влегам, состојбата на патеките исто така кои што се изградени во минатото. И тоа е еден вид на слика која што за градот ја перцепираме и ние како граѓани, и секако секој еден турист кој што шета низ овие, односно се движи низ овие локации. И се, ако не можеме веќе ништо да изградиме, би требало да го одржуваме. Веројатно ќе дојде ред и за градење, меѓутоа поентата ми е зошто сиве овие работи не се одржуваат наназад, затоа што може да имаме логично објаснување, не велам не може да е од технички причини, може да е од сосема нешто друго. Меѓутоа не сакам да верувам дека е заради некаква си безидејност или неспособност, затоа што мене ова лично ми сметат и затоа ми е поентата на прашањето многу јасна. Зошто редовно не се одржуваат и сервисираат сиве овие работи кои што ги набројав, а сигурно има и други, меѓутоа движејќи се вака успеав да кажам нотирам и да денеска на седница да ги представам. Факт е ова дека ние го гледаме сето ова кое што го набројав и состојбата на сите овие објекти, и може би ова прашање е директно до градоначалникот, може би е до секторот за одржување улици и патишта, ќе процените кој може подобро да ми одговори, меѓутоа одговорноста секако дека како градоначалник имате и вие, доколку можете да ми одговорите добро, доколку не, може и представникот на соодветниот сектор да ми каже зошто не се одржуваат сите овие работи, кога веќе не градиме ништо, барем да го одржуваме на кое што веќе сме го правиле. И се извинувам, имам... Да не преминиме во дискусија. Не, трето прашање статутарно имам, а би сакал да... По-кратки да сме само малу... Кратко е, најкратко ке... Колку и да е, сепак, советничките прашања се статутарно на 6 месеци. Малце, за тај имавме некаков поинаков договор поднос на советничките прашања, меѓутоа непрактично и невозможно е на крај на седница после обемни редови од 78 обемни дневни редови 70-80 точки на дневен ред да држиме седница на советнички прашања или пак да поставуваме прашања, ефектот не е тој. Веќе од денешен аспект се снимаат седниците, присутноста на новинарите ке е секако на такви седници присутни ке се, така да заради тоа би сакал на 6 месеци да ги одржуваме повторно. А поврзано со водовод, да не заборам, ми се појави како поента да опрашам, и е појавена и прашањето е директно насочено до директорот. Самата поделба на моја папраква Струга, со работните единици водовод Охрид, колектори водовод Струга, како што кажав, трајат појки од една година, уште малце ќе не внесет во Гинисови рекорди. Имам нејасни прашања каде ке е седиштето, колку вработени ќе има. Видите, и после година дена ние, не само ние, никој нема одговор на оваа работа, а наводно спремаме некакво си предпријатие. Дали ќе има наплатна служба, колку вработените, како што кажав, ќе се таму, ако нема наплатна служба или ако има наплатна служба, дали државното предпријатие колектор ќе вади посебни сметки, ако не вади посебни сметки, дали ќе оди на исти сметки на платата, затоа што... Мене лично ми е битно, сепак ќе оди таа поделба, која прашувам колку вработени од Струга ми е битно, затоа што во Охрид, во колекторот, односно за колектор, врз основа на наплатата на работните единици водовод Охрид и водовод Струга, приходите на колектор преку 65% до 70% се од Охрид или од населението на Охрид. И токму затоа ми е ова работа битна,
неколку нејасноти околу поделбата, кои што и после година дена ги немаме, а сепак е за многу повисока цел. Формирањето на државното предпријатие колектор, кое што ќе ги превземе сите побарувања и долгови нормално државата, ќе имаме две чисти предпријатија кои понатаму ќе треба да докажат и да покажат дека менеджерските тимови кои што понатаму ќе ги водат се способни за тоа. И овие работи дефинитивно треба сите да ги знаеме, а не после година дена уште да ги имаме недумици, а кај да е, јас колку што слушам, тоа се пак чаршиски муабети, денеска директор еден на водовод ке клајме, утре ке се постави државното предпријатие, заутре ке е вака, а никој во суштина ништо не знае што се случува. И во најмала рака, докаде е, првото прашање основно овдека, докаде е самата поделба, а верувам дека овие четири подпрашања само ќе ги искористите во иста реченица да ми ги одговорите. Ви благодарам. Ви благодарам. Градоначелник. По однос на извештаите на спортските клубови, манифестации настани, да. Ке побарам од секторот за финансии да ни ги достави истите за ракометниот клуб, го имам извештајот, меѓутоа треба тука да го прошириме сето тоа и наследната седница ќе ви го доставам писмено. Што се однесува до одржувањето на детските игралишта, кружните текови, површини зелени во градот, делумно можам да се сложам со колегата Пецаков, делумно не. Што се однесува до кружните текови, веќе е издаден налог на Нискоградба да ги санират сите тие кружни текови. Голем дел од површините зелени во градот, кои што се несредени и обрастени, не голем дел, него сите, се на приватен имот. И уште пред две недели јас издадов налог на комуналната инспекција да помине по сите тие поседи, да ги извести собствениците, затоа што таква е законската процедура, да извршат чистење на нивните имоти, доколку тоа не го стварат во предведениот рок, ќе го направи комуналеца, ние потоа ќе треба да фактурираме. Во однос на проаква, јас можам нешто да одговорам. Во делот кога не градиме ништо, да го одржаваме старото. Далеко од тоа дека не градиме ништо. Па досега имам потрошено за одржавање на детски игралишто околу 400.000 денари. Не. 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 Мислам дека тоа е за последниве две години. За одржавање. Меѓутоа, сакам да искористам оваа прилика, имаме случај детски игралишта кои што денеска сме ги поправиле, утредента се пак искршени. Значи, мора малце да се однесуваме по-одговорно, целосно и како граѓани и како обштество, во секој аспект на функционирање на овој град. Имавме уште... Не, имавме прашање за состојбата на долгот. Во јануар месец 2019 долгот на Општина Охрид беше 1.600.000, преку 1.600.000, со процесот на раздолжување, кој што беше согласно законот на владата на Република Северна Македонија, ние исплативме 500 милиони и 140 милиони по спогодби, намаливме и 260 милиони со откажување од каматите. Сега реалниот долг, во меѓувреме исплаќавме и од собствена сметка дел од долгот, така да сега реалниот долг е негде околу 390 милиони. Значи, сме го намалиле долгот за 1.300.000 близу. Ни остануваат уште 70 милиони денари кои што стојат на контото на Општина Охрид како долг према Министерство за финансии. Тие се тие кои што треба да ги превземе ЈП колекторски систем.
и со преземањето на тие 70 милиони денари, Општина Охрид ќе стане солвентна и ќе добие позитивно мислење од Министерството за финансии, за да излеземе на пазарот и да објавиме повик и да се задолжиме кај некоја домашна комерцијална банка или странска, ќе видиме. Со тоа што тоа повторно ќе го правиме на отворен и транспарентен начин, повторно ќе има повик за сите тие кои што не влегува во првото раздолжување и повторно ќе преговараме за намалување на каматите и мислам дека доколку се заврши успешно преземањето на тие 70 милиони од општина према колекторски систем, нема да има никакви пречки да ова го оствариме. Јас остварив и средба со министерката нова за финансии и го образложив се целиот овај план и имаме поддршка од таму, така да со бришењето на тие 70 милиони, добивањето на позитивно мислење, ние ќе сме на чекор да направиме еден стварно историски потек за Општина Охрид, конечно да деблокираме сметката. Тогаш ќе плаќаме некои 2-3-4%, ќе видиме каква ќе е понудата од банката, која што сите заедно дека на совет ќе изгласаме. И наместо сега да плаќаме 13% затезни камати. Е, тогаш ќе може да почнеме да разговараме за градби на нови школи, нови градинки и други големи капитални објекти, отколку ја деблокираме Општината. Благодарам. Ви благодарам. Директорот на јавното предпријатие Раква. Почитувана председателке, градоначалник, советници. Благодарам за прашањето. Прво, констатацијата ваша е точна дека скоро година дена е помината од кога вие како советници овде ке изгласавте одлуката за прифаќање на делбениот биланс и отпочнување на постапката за поделба на меѓуопштинското јавно предпријатие Праква. Но очигледно заборајани се некои работи, а тоа е дека од февруари месец, поточно од 8 февруари, беа закажани председателските избори. Истите траја до почетокот на јуни месец. И тој период не можевме ништо да... Да, точно април, ама втор круг, негде почетокот на јуни беше. Иначе, по основ на то државно јавно предпријатие, ќе ви кажам следни информации. Во декември месец 2018 година е донесена одлука за формирање на то предпријатие. Истото е регистрирано во Централен регистар крајот на декември месец. Почетокот на февруари се именувани од страна на владата на Република Северна Македонија членовите на управени на надзорен одбор. Шести месец е донесен и усвоен од страна на владата статуто на предпријатието, донесена е усвоена програмата за работа на то предпријатие. Бидејќи законски делбениот биланс, кој што вие го прифативте овдека, го изгласавте, неговото време трајање 6 месеци, бевме приморани да направиме нов делбен биланс со 36.2019 година, кој што истиот е изработен и е доставен во моментов до Министерство за финансии. Откаде што имаме најава дека истиот ќе биде прифатен и ќе оди на одобрување на влада на Република Северна Македонија. Точно дека скоро една година помина, но сепак е процес кој што нажалост претходно имало два покушаи и воопшто не е остварено ништо од тоа. Што се несува до седиштето на тоа предпријатие, седиштето се наоѓа во Скопје на улица Пушкарска број 33. Така да она што го кажавте 65% од сметките, точно е дека 65% од приходот се од охридската страна, останатото е од струшката страна, но тоа не значи да седиштето биде во Охрид или во Струга, не знам. Сепак е државно предпријатие и седиштето, повторно ќе кажам, се наоѓа во Скопје на улица Пушкарска.
Вработените со ред, значи, вработените е донесена одлука да вработените кои што во моментов се во работната единица колектор во склоп на меѓуопштинското јавно предпријатие во целост се префрлат во новото државно јавно предпријатие. Што се однесува до сметките. Лани разговаравме заедно со градоначалникот и со службите овдека, идејата беше да барем првите 3-4 месеци сметките продолжат како што се сега, значи во склоп на сметките на меѓуопштинското јавно предпријатие, уствари утре на предпријатието водовод кој што ќе биде формирано во Охрид и водовод и канализација во Струга, но моменталната состојба на МЈП проаква, која што нажалост кога дојдов беше со многу минусни плати, во моментов имат на ниво на цела моја проаква најмалце 4 плати на незиното салдо. И ништо чудно да уште од првиот месец кога ќе се формира, кога ќе отпочне со работа ова државно јавно предпријатие да извадите свои сметки, што не значи дека тоа ќе биде дополнителен некаков трошок за граѓаните, него едноставно дело што од колекторски систем во склоп на сегашниве сметки само се префали на новата сметка на новото државно јавно предпријатие. А очигледно ако имаме свои сметки ќе треба да имаме и своја наплатна сметка, наплатна служба, мислам, новото државно јавно предпријатие. За предматите вработени по систематизација во моментот кога правевме делува или од денешната? Како, извини? Предходна година кога правевме делува за предматите по систематизација вработени или истите се, истите се. Истите, немаат проблем. Тоа е се. Ви благодарам, директоре. Продолжуваме со прашањата. Повелете, Саша Ставрески. Сите ќе дојдете на ред со ред да ви. Едно прашање имате? Повелете? Прашање од другата страна? Повелете, господја Гордана Конјановска. Искористам правото на советнички прашања, од кои што едното прашање го поставувам во своје име, а другото прашање е прашање кое што веќе беше во писмена форма поставено до градоначалникот, во форма на барање беше тоа, од Комисијата за животна средина. Првото прашање се однесува на функционирањето на колекторскиот систем. Јас сум свесна дека е процес формирањето на државното јавно предпријатие. Слушнавме дека многу нешта се веќе направени, внесено во централен регистер, одобрена му е сметка, си се вдомиле на некаква адреса во главниот град во Скопје и тоа е се во ред, тоа е навистина за поздравување што воопшто отпочна тој процес. Мислам дека немаме дилема дека му беше необходен на градот. Меѓутоа, формирањето на тоа предпријатие со сите ингеренции што ќе ги има, не ги брише надлежностите на Општина Охрид од членот 15 на статутот на Општина Охрид, кој што е актуелен, важечки, во кој што Општината и понатаму има надлежност да се грижи за заштита на животната средина, за одведување на отпадни води и така натаму, значи во неколку членови ние се уште имаме надлежност на тие прашања, па со оглед на тоа дека есента нема да не чека, дека ќе има дожд, дека пак ќе имаме онакви видеа во нели во јавност каде што сите гледаме дека шахтите прелеваат, значи тоа е проблем на сите. Тој проблем не прави разлика кај луѓето
по ниједен основ, ни на која политичка структура припаѓат, ни која возраст се, ни што работат и така натаму. Значи, сите не боли, сите не засега. Прашањето до градоначалникот е дали во овој преоден период, додека се уште не си ги земе полните надлежности, државното јавно предпријатие, за кое ве имаме одлични најави дека веќе се издвоени средства од буџетот државен, позначен износ и така натаму, имаме некаква стратегија најгорливите прашања како би ги решавале, значи во наредниот период. Во делот на најгорливите прашања поврзани со колекторот, секако останува Трпејца со таа фамозна прочистителна станица многу години наназад која ја дискутираме, така да прашањето е тоа. Значи, како акутно ќе реагираме во наредниот период додека не си ги земе полните надлежности јавното предпријатие? Тоа е првото прашање. А второто е во името на сите членови на Комисијата за животна средина, веќе во писмена форма доставено. Значи, кои комунални инспектори или комунални редари и во колка број, еве не мора да е кој, меѓутоа, дали комуналните редари и инспектори изрекле мандатни казни за неадекватно поставена урбана опрема, која што евидентно ја имаше во нашиот град на неколку локации? Во писменото прашање се тие прецизирани, значи делот од Амамот кон Плоштадот, значи во еден дел околу Чинарот, на Кеј Македонија и така натаму. Сите сме сведоци дека имаше одредена урбана опрема која што не беше дел од програмата за поставување, ниту дел од измените. Така да тоа е прашање во име на Комисијата за животна средина. Ви благодарам однапред. Ви благодарам. Повелете, градоначалника. Однос на прашањето на советникот Сашо Ставрески, тоа беше за постапката за реконструкција на крововите во 4 школи во Обштина Охрид. Тоа е Христо Узунов, Братство Лескајца, Елшани и Конско. Тоа е проект вреден околу 13 милиони денари. Тендерската постапка, која што беше распишана во текот на летниот распуст, пропадна поради тоа што еден од понудувачите, тоест најповолниот понудувач, беше елиминиран поради мислењето од Антикорупцијска комисија за конфликт на интереси. Јас тогаш побарав мислење за да ја скратам временската рамка, да склучиме договор со вториот најповолен понудувач од Бирото за јавни набавки, меѓутоа не ни беше тоа дозволено. Моравме да поништиме целата тендерска постапка, да распишиме нова, истата заврши, избрани се најповолните понудувачи, договорите за изведба ќе бидат склучени деновиве и независно што не е распуст, е школска година, ќе направиме соодветна динамика и во периодот кој што следи, тој проект ќе го завршиме. Исто така, по однос на гимназија, пресметката ни стигна, тоа беше околу 470.000 денари за кровот. За општината тоа е незначителна сума и не знам во изминативе години наназад, а добив информација дека подолго време е тој проблем таму со кровот. Исто така, распишавме тендери за тоа и тој тендер беше неуспешен, поради тоа што имаше два понудувачи, едната компанија имала несоодветна документација, додека другата компанија имала цена која што била повисока од предвидената и моравме да го поништиме и го распишавме повторно. Така да се надевам дека ќе имаме втор успешен тендер за кровот во гимназија и дека периодов кој што следи тоа ќе го завршиме. Во однос на прашањето на советничката Конјановска,
Значи, ние ќе си продолжиме со тековните активности во однос на одржување на канализационната мрежа во градот. Например, на улицата Момчил Јордановски, таму веќе, а видовме изминативе денови, имаше излевање на шахтите, таму е проблемот поради тоа што голем дел од атмосферските води се вливаат во канализационниот систем, значи нема атмосферска канализација, како и на многу други делови во градот. И за таа конкретна локација веќе се изработува проекти, ќе почнеме тамо во должина од 1200 метри да изработиме атмосферска канализација. Тоа ви го кажувам само како пример. Ќе продолжиме со чистење на речните корита пред зимскава сезона. Што се однесува до пречистителната станица, ја спомнавте во Трпејца. Ево сега со задоволство ќе ве информирам дека пред неколку денови ни стигна писмото од СМСР, јас бев таму во јуни во Словенија. Тоа е една словенска фондација која што финансира такви објекти. Тие се организацијата која што го изфинансира во пробишти сега отворањето на новата станица, тие финансира. И тие помагаат 50% од проектот, а другите 50% ќе ги предвидиме во буџетот за 2020 година. Значи, проектот за пречистителна станица во ЦМСР ни е усвоен и е планиран во 2020 во нивниот буџет. Ние ќе треба да го испланираме во нашиот и мислам дека во следнава година ќе можеме да почнеме со градба таму. Таму имаме малце проблем поради тоа што теренот е специфичен и досегашниот проект кој што ние го имаме со 51 пумпа за потискување на водата горе, затоа што единствена локација кај што може да се постави пречистителната станица е над селото, е неисплатлив, па изработуваме нов проект со вакуумски пумпи кои што ќе ја шмукуваат водата према горе, а нема ние да ја потиснуваме нагоре. И мислам дека ќе конечно ќе имаме успех во таа насока. Така да тоа би било тоа. За комисијата за мандатните казни за урбаната опрема не соодветна. Ми благодарам. Продолжуваме со прашање. Советникот Джемал Мена. Почитувани присутни, јас ќе правам прашање раководително за комунални дејности на градоначалникот. Значи, скоро една или две години се напраја, се предвидени во билансот. Ако ќе дојде да се реши проблемот да се асфалтират или канализационна мрежа или вода да редиме, проблем е чудна, немаме значи опреми или машини. Бав вчера во комисија му спомнав и на директорот на водовода, тој не е запознаен со оваа работа, не знам кај се налозиве што ги правевме заедно со граѓаниве. Ова е чудна работа, значи скоро таму не е работено две години ништо, освен реката што се исцилани и друго таму немаме чепкано, а е беше ветувано дека пред две месеци, значи не ќе се почне туку ќе се реши проблемот. И сега му објаснувам пред сиве на градоначалникот. Ако преземи мерки, тој нека преземи, инаку ќе држиме пресконференција и ќе му кажеме дека ние сме само за плакање. Поставите прашања во однос на тој дел, немаме право на дискусија, значи директно не. Прашање, а во однос на вашите постапувања, секако дека тоа е ваше право и ќе си постапувате како што мислите вие. Добро, значи ова плюс втора работа е, значи исто имавме работи таму за предвид... Не сватив јас. За водомери, да се врзет со вода, за канализација. Асфалтирање, све барање секај ракоителон, поменане. Локации се во Гоце Делчев, Бистрица, Дан Војвода, Железничка и други што се предпишани, скоро две години ги прават барањава, а се во канцелари таму, значи не се во терен. Во терен два-три пати сме излезени во лице место, ама објаснувањето е или немат машини, или чекајте другава недела, после еден месец, значи не сакат да се работат. Ова е, плюс тука влегвет и детски игралишта, што бевме предвидени, значи во лице места, во Воска, во стадионот, во Патекана, што беше падната.
Таму не се чепка ништо ден денеска, а пари имат, средства имат за таа работа. Не знам што е проблемот. Машини, директорот заводот ми објаснуваше дека плюс уште една имат купено. Значи три машини, дозвол. Значи имат опреми за работа, ама кој го пречи работа, не го разбира. И лично ова прашање управно на градоначалникот да земит мерки за завршит ова работа, ако имат можност. Втора работа ми е за образование. Значи за братство единство прва наша треба да се прави со донација. Не знам каде е постапкана, што се направи. И втора на е, значи, јас бев во лице место, зборве со раковителот за образование што имате во општина. Тој ми објаснуваше дека во другата Лескајца, значи братство Лескајца, треба само крова. Ама не знам дали сте биле вие во лице место да гледате во какви односни е школано. Не знам и за другите школи, значи срамота е во тој век такви проблеми да имате. Добро, еден ден да правите една комисија или во лице место кој имате можност вие да преземете мерки. А конкретното прашање? Ние, значи, 4 милион евра имаме, зошто немаме пари за таму да се работи, освен кровот. И трета прашање, значи, овде влезе сите спорти клубови, значи, како што бараше Песако, го поддржувам. Значи, не само извештај, потребит за сите спорти да даваме поддршка како локална самоуправа. Не за кои сакаме ние, за други да немат. Добро, и, а тие што се во ист регион, значи треба исти суми да земат. Меѓутоа, ова е дискусија, ова за... конкретното ваше прашање... Прашање ми е за раковителот, што е за финансии, значи да ни објасни, зош го правите ова разлика? Во однос на сумите, не се исти, да. Иста рангување имат. Добро, ми благодар. Друго прашање? Поверете. Джанер, поверете. Почитувани присутни, колегата Гоце не е тука да го прозвам се, потполно е во право, јас се осакам дека сум излажен, за ова се ми не точно конкретно, ќе го прашам градоначалникот и локалната самоуправа. Градоначалник, тоа знаеме дека, јас мислам дека според мене тоа е неспособността на Министерството за транспорт и врски, бидејќи 6 месеци не можеле да ангажират консултант за да се објави тендерот. И знаеме дека обезбедени се пари 550.000 евра, кои треба да ги искористиме до 31.12.2019 година. Мислам, во право сум за тоа. Ако не ги искористиме, сори, ако не се објави тендерот, дали како општина ќе преминеме само на втора фаза, асфалтирање и тротуари, или општината ќе преземе целата ситуација и правење фекални атмосферска, и тоа е првото прашање. Второто прашање ми е, постави прашање колегата Джема за братство и единство Крджамија. Јас по-конкретно, значи, имавме средба со колегите советници, со донаторите од ТИКАТ, јас од Република Турција, кои ќе донират околу 2 милиони евра за братство и единство училиштето. Имат проект. Од нас беше поварано да обезбедиме документот ИЗИС. Дали е платено тоа за да се обезбеди документот од ИЗИС? И ако е платено, кога ќе се почне со рушење, бидејќи тоа е наша должност како општина, и кога ќе се направи целиот проект, како е тоа постапката, како ќе се оди. Благодарам. Ми благодарам. Градоначалник, поведете. Односно прашањето на советникот Джемал Мена, тендерот за асфалтирање на тесни улички заврши пред околу две недели. Сега се припремните работи почнати. Има доволно количини асфалт за да се постави таму кај што има потреба да се постави. И ве повикувам вас како советник, исто така и сите други советници, таму кај што знаеме дека има потреба да асфалтирање, сега можеме да асфалтираме. Во однос на другите забелешки, кај патеката воска, мислам дека бевме заедно и заклучивме дека ако ја правиме пак, езерото пак ќе уништи и дека тоа не е баш таму многу паметен проект.
и така да што се однеси до инфраструктура, од мене стално ќе има поддршка сите советници, затоа што и сите граѓани, затоа што тоа е нешто што е нашата основна дејност од дека, затоа сме сите тука, за да го изградиме градов. Што се однесува до братство, до проектот со Тика, што е, да, ние, пошто имаше две исти прашања, ќе го одговорам воен. Значи, за таму требеше ние да платиме одредена сума пари, која што не беше голема, према Заводот за земјотресно инженерство. И за да не распишуваме тендерска постапка, да не губиме време, ние баравме начин директно да му платиме нив, пошто тоа е фактички единствената институција во држава, нема конкуренција да распишиш тендер, секако нив треба да му платиш. И тоа е завршено. Е, сега треба ние да ургираме таму, да видиме со документот, да ни го испратат што побрзо и да пристапиме кон издавање на градежната дозвола. Кога ќе ги обезбедиме документите, јас и секторот за урбанизам во најбрз можен рок, согласно законските процедури, доколку е проектот во ред, ќе си го издаеме одобрението и да почнеме со градба. За Аба Семин, тој цел проект е проценет на некој 30 милиони. Од кој што е париве што со Европска банка за обнова и развој, се околу 30 милиони, и дополнителни 30 милиони се средствата кои што ние од општина треба да ги исфинансираме. Би било штета да пропаднат парите кои што се веќе обезбедени. Јас ќе продолжам да притискам таму за да се распиши тендерот. Меѓутоа, ако не успееме во тоа, буџетов го носите вие. Вие ќе одлучите дали ќе правиме улицата со наши пари или не. Сега јас веќе не гласам. Ако се договориме да ставиме со наши пари во буџет, ќе ја ставиме 6 милиони, ќе ја направиме. Тоа е. Ви благодарам, градоначалник. Дали имаме уште прашања? Повелете, советникот Арнаудовски. Почитуван председавач на совет, почитуван градоначалник, почитувани колеги присутни, имам две прашања. Првото прашање ми се однесува за патниот правец за црквата во Свети Никола. Мислам дека градоначалников е во Велгошти добро запознаен, пошто го неколку пати има и присуствувано. Добро, еднаш, ајде еднаш. Значи, во буџет имаме одвоено негде околу 5 милиони денари, мислам и точно и 5 се. Докаде е изградбата, претходен одговор добив од, рекол дека во тек била некоја постапка. Докаде е постапката, да што сепак таму се работи за повисоко место, ако есен ида, значи, париве дали ќе останат за следна година или ќе правиме напори за годинава да се изгради. Другото прашање ми е до директорот на Комуналец. Сакам да прашам дали после два пати дополнителни одвоивени средства од буџетов на Обштина Охрид за Охридски Комуналец, за вработени возила, за формирање на шинтерска служба. Знаеме дека Охрид вријат од кучина, снимавте некои спотови, гледавме. Прашањето ми е директно. Дали во Охрид имаме функционална шинтерска служба? Да или не? Благодарам. Не благодарам. Ај, директоре, повелете вие први. Почитувана председателке, почитувани советници, благодарам за прашањето. Значи, јавното предпријатие Охридски Комуналец има формирана шинтерска служба, меѓутоа во склоп на шинтерската служба треба да работи стационарот,
кој што стационар за да може да работи треба да добие дозвола од Министерството за земјоделие и од Агенција за храна и ветеринарство. Зашто за која дозвола па треба да добиеме одобрени од Општина Охрид, односно да го добиеме стационарот на користење како наш имот, бидејќи без тој документ не можеме да добиеме таа дозвола. Затоа, значи, без стационарот ние во овој момент шинтерската служба функционира во рамки на заловување на кучиња и надгледување од надлежен ветеринарен инспектор кој што е избран на тендер само по пријава за опасно куче кое што во одредена ситуација нападнало лица на територија на Општина Охрид. За измената на локално-збрнистичката планска документација која што е потребна за да може Општина да ни гладе на користење просторот кое што е стационарот, би го повикал раководителот на секторот за урбанизам Бранко Арнудовски да ни објасни подетално до каде е таа постапка, бидејќи не е во наша надлежност. Да, дополнително имате према? Како? Дополнително прашање? Да. Во ред, во ред. Значи, мојме да заклучиме според одговоров, дека неаме функционална шинтерска служба. Гледаме колата низ град, се вози, се вртат кругој. Јас, искрено, мислам дека секое куче шо шетат, скитник, куче низ градов, дека е секоја опасност за жителите. Ние не можеме да предпоставиме ова е опасно, ова не е опасно. После колку време, веќе 3 години се направи, дали овие документи ќе ги собереме и до крајот на мандатот бари таа работа ќе се заврши. Дали ќе имаме шинтерска служба, то ми беше одговор. Значи во моментов ние немаме. Бидејќи прашањето е поставено до институцијата јавно предпријатие Охридски комуналец, повторно ви кажувам дека шинтерската служба, сите технички услови од страна на јавното предпријатие се завршени. Значи се работи за постапка која што не е во надлежност на јавното предпријатие и сега раководителот на одделението за урбанизам ќе ви одговори до каде е таа постапка, за да можеме шинтерската служба да работи заедно со стационарот. Шинтерската како шинтерска служба, што ќе работи без стационарот? Значи, колите се од собствени средства купени, не се купени од средства на Општина Охрид. Средствата кои што се префрлаат од страна на Општина Охрид на јавното предпријатие не се поклон за јавното предпријатие. Тие средства се префрлаат по буџет, по изработени ситуации, по работа која што јавното предпријатие ја сработило. Значи ние немаме поклон добиено од Општина Охрид средства. Јавното предпријатие, откако сум јас директор на јавно предпријатие, од ситуација нула по поглед на шинтерската служба ги има обезбедено сите услови. Од вработување на шинтер, од обезбедување на кафези, од обезбедување на возила, се до оваа постапка која што не е во надлежност на јавното предпријатие и која што и ние како јавно предпријатие ја чекаме, за да можеме да го решаваме овој проблем. Иначе, како советници и како граѓани, ја сакам сите да ви известам дека и по отпочнувањето на работата на стационарот, да не очекувате дека проблемот со кучињата скитници ќе биде решен во рок од месец, два, три или година. Значи, законската регулатива, начинот на кој што го предвидува третирањето на бездомните животни, бара долг период на работа за да има некои видливи резултати и да не ги гледаме кучињата скитници по улиците, бидејќи моменталниот третман на тие кучиња скитници е залови, вакцинира, стерилизира и кастрира и врати го на местото кое што е заловено. И тогаш нема да знаете кој куче опасно и не е, нема да знаеме, значи сите сме исто граѓани. Шинтерската служба да формираме. Кратко. Ми благодарам. Не имате дополнителни прашања? Немате. Имавме уште едно прашање, градоначалник, во однос на за Свети за шинтерската служба, па не беше поставено до Бранко Арнаудов прашањето ради то. Да. За патот за Свети Никола.
Тоа е во фаза на прибирање одобрение за градба, за да можеме да проектот го направиме заврши, за да можеме да аплицираме во Биро за рурален развој за да обезбедиме средства. Од нашиот буџет сега нема планирани, тие 5 милиони не постојат. Конкретно за Свети Никола. Во наредниот буџет можеме да планираме евентуално. Моје мислење е дека ако тргнеме од нашиот буџет да трошиме пари за вакви проекти, кај што можеме да бараме пари од други извори, не би било баш паметно тоа да го правиме, затоа што тоа ќе се јави и пад во свиништа, и пад во расино, и многу други, да речам, такви проекти кои што не се приоритетни да ги финансираме со пари од нашиот буџет. Ео, советникот Джемал Мена каже дека во градов немаме асфалт. Така? Не се. Не знам. Ео, ракодитор на финанси, нека кажи дали се или не. Моје мислење е кај за овје ќе имат сега Министерство за финанси 1.200.000 евра повик за финансирање на патишта во Охрид. Толку ни припадна нас. Целиот тој аранжман со Светска банка, мислам дека е околу 62 милиони евра. 1.200.000 ни се припаднати нас и ние ги имаме доставено 9 проекти за финансирање, меѓу кои што е и овај пат. Така да средства ќе обезбедиме и ќе го завршиме и овај. Инаку во тие 9 се и македонски просветители, таа е процената на 40 милиони и веќе ни е во фаза на апликација за одобрение проектот во транспорт и врските. 7 ноември дел патот за свиништа и некои други патишки. Ви благодарам. Дали имаме уште прашања? Повелете, советникот Нефи Усини. Почитувана председателка, почитувани колеги, почитувани присутни. Имам едно прашање до градоначалникот. Дали сите градоначалници со идена власт имат еден план, еден проект за да останат, да видат, да му кажат на градот дека јас ќе градам нешто. Да се вратаме по времето назад на градоначалникот Аце Петревски, се памтит како градоначалник за Воска, за Далјан, дека гради тротуари, асфалтираше патишта, ни кладе светла. И такви работи се памтит како еден градоначалник што имат позитивно мислење во градот. Вториот градоначалник, Бакрачевски, и тој имаше некоја идеја и гради патека покрај Кеот, си направи кружни текови, си направи некои патеки покрај Канево и тој се памтит како некој градоначалник да ја направи нешто. Дали вие, како градоначалник, ќе оставите некој печат во градот во вашите две години, дали ќе имате некоја идеја што ќе градите да памтиме ние како граѓани, што ти го даваме гласот, дали ќе правиш нешто за да се памтиш ти во градот? Дали имаш таква идеја нешто? Ви благодарам, градоначалник. Аце Петревски имаше 8 години да градит. Јас имам 2. Е, сега... Да. Цело ова време кое што разговараме тука во однос на проективе, ево, и Аба Семин, и 7 ноември, и просветители, се крупни и големи проекти. Меѓутоа, за крупни и големи проекти треба време. Јас се сложувам дека тој дел од градот, Воска, Далјан, треба да се посвети повеќе внимание.
треба да се изгради некој голем, да речам, убав капитален објект кој што е таму стварно потребен на, на луѓето. Јас сега скоро поминав со, со кајче покрај брегот и видов еден стар, стар приземен објект покрај езерото. И то детето што беше со мене ми кажа дека тоа било школото во Далјан. На све личи, само на школо не личи. А ние рачунаме дека имаме школо. Така да, исто така, реката Грашница, да пристапиме да решаваме, дајте да седнеме, да направиме проект, да издвоиме средства, че тоа е интегрален дел на градов наш. Може да. Проект, веројатно. Епа сега, а проект имаме за таму? За Грашница? Ако имаме проект, да ги ставиме во буџет, да ги сфинансираме. Сите, сите проекти има... Не само за Аплоската, се боле. Ти као граѓани, еден статуен, еден патни, нешто да не... Ево, сиве овие работи, што ги кажам. Дали ќе се реализира во твоето време? Ето, имаме уште две години. Ке пробаме. Овие... Реализирање во твоето време, што ќе биде на тебе? Овие сиве работи кои што ги... кои што ги дискутиравме сега, доволно се две години за да можеме да ги завршиме. Аба, Семине улица која што 40 години сите градоначалници ја правеат, никој не ја направил. Ако ја направиме Аба, Семине, супер работа. Например, крупен, голем проблем во градов. Тоа е. Ви благодарам. Дали имаме уште прашања? Со оглед... А, имаме. Ајде. Моето прашање е во, во контекст на она што го дискутирах преска. Значи, прашањето е каква е ситуацијата со компјутерска опрема по, во училиштата. И тоа го барам од одделението за образование написмено, затоа што им треба време. Сакам убаво да ги соберат тие податоци, да ги консултират, да ги прашат овие професорите, наставниците по информатика. Значи, по училишта, каква е состојбата, видот на опремата и функционалноста на истата. А имав и прашања за македонски просветители, ама веќе се даде одговор. Ви благодарам, господја Попуска. Повелете, господја Петковска, се пријавивте. Со првото прашање ќе се надоврзам на прашањето од колегата Мишел Силјановски. Иако се однесува на истата проблематика, сепак прашањата суштински не се разликуваат. Значи, моето прво прашање се однесува на денес можеби најактуелната тема, одстранување на бесправно изградените објекти кои го нарушуваат УНЕСКО статусот на Охрид. Во таа насока ме интересира дали имате план како ќе се одвива одстранувањето на бесправно изградените градби, односно кои градби се приоритетни за одстранување, кој ќе биде рокот за нивното одстранување и дали регистарот на дивоградби ќе биде достапен за јавноста. Во оваа насока исто така би сакала да прашам со оглед на фактот што општината имаше премалку средства за оваа намена, дали и како ќе обезбедиме средства или ќе очекуваме државата да интервенира. Второто прашање се однесува на градски пазар. Дали е вистина дека проблемот, дека е пробиен рокот за изградба на градскиот пазар, иако е вистина, зошто не е активирана банкарската гаранција, имајќи го во предвид фактот дека тоа повлекува кривична одговорност. И последното прашање, со оглед на податоците дека не профункционира канцеларијата за млади, не профункционира советничката канцеларија, не го зајакнавте влијанието на урбаните, односно местните заедници, иако беше ветено, се откажавте од помпезно најавуваното работно лето
а не дадовте ниту отчет за сработеното во изминатите студена власт, студена мандат. Кратко и јасно, зошто бегате од граѓаните? Благодарам. Не ве разбирам воопшто со третото прашање. Прашањата треба да бидат постапени во однос на работењето на стручните служби и на градоначалникот. На градоначалникот, значи, се однесува, да, имаме чувство дека ги избегнува конкретно... граѓаните и доколку не ги избегнува, нека ме демантира. Значи, дали ги избегнува граѓаните? Да. Затоа што се друго е веќе прашање што значи, не е за овде. Не ме дослушавте најверојатно, значи, зошто ги избегнувате граѓаните, е клучното прашање. Поверете, граѓаните. По однос на отстранувањето на бесправно изградените објекти, јас и претходно кажав дека, а и на мојата изјава денес, значи, отстранувањето на бесправни објекти воопшто не треба да се сваќа како акција. Тоа е, треба да биде во една локална самоуправа во која што владеат правото и законот, секојдневна процедура да тој што се приклонал кон девијантно однесување и градење на објект кој што е без соодветна документација да биде санкциониран. И доколку тоа било процедура овде кај начин на работа во сите овие изминати години, во Охрид немаше да имаме проблем со бесправна градба. Така да тоа не се санкционирало на време. Јас сакам да ви кажам дека јас дур сум овдека, независно дали е објектот во центар, во крајбрежје, секој тој што ќе е пријавен, кај што ќе се констатира дива градба, кај што ќе имаме соодветни правосилни заклучоци за извршување, ќе бидат постапени и ќе бидат отстранени. Нема да толерирам диви градби во Охрид повеќе воопшто. Во однос на другите објекти кои што се во забелешките на УНЕСКО, исто така тоа е еден проблем кој што се напластил сите овие изминати години и ние не можеме да го решиме во краток период. Тоа ќе е процес кој што ќе трае можда година, можда две, можда ќе продолжи и некој друг граначалник после мене. Секако дека план имаме, а планот пак е на основа на законските процедури. Точно дека има голем број на бесправно изградени објекти, меѓутоа, кај голем број од нив имаме законски пречки да постапуваме. Дел од нив се под легализација, дел се на насуд со тужби за управни постапки. Таму кај што имаме правосилни заклучоци за отстранување, ќе отстрануваме. Пак ќе гледаме да отстрануваме објекти кои што не можат да се уклопат во некаква планска документација во иднина. Тоа значи во заштитен појас на крајбрежје и на патишта, затоа што и патиштата имат соодветен заштитен појас. Регистарот на диви градби кој што го изработивме е испратен во антикорупцијска комисија го бара, во Министерство, во Комисија за УНЕСКО. И за да биде достапен на јавноста, јас побарав мислење од Дирекција за заштита на лични податоци. Дали смееме да го објавиме или не. Се уште не ни е стигнат одговорот од таму. Ако има законска можност, затоа што тука сепак содржи тој лични податоци, ќе го објавиме. Ако не постои, нема да го објавиме. Е сега, независно што вие прашањето околу пазарот го поставивте до директорката, ќе добијаме финансиски средства на посебна сметка од влада, значителна сума на пари. Ево, прв пат да ви кажам, 230 милиони денари.
10 ни се доста. Значи, градски пазар во однос на изградбата на пазарот не е субјект, е општината. Договорот за јавно-пријатно партнерство е склучен помеѓу општината и приватниот партнер. Така да овдека ќе ви одговорам јас. Точно е дека рокот за изградбата на пазарот е пробиен. Точно е дека кога јас станав градоначалник немаше банкарска гаранција. Немаше што да активирам, затоа што беше истечена. Точно е дека во меѓувреме ние почнавме постапка за изработка на анекс на договорот, затоа што вештачењето кое што го направивме ни кажа следно. Објектот е 80% завршен, а каснењето во рокот е дел поради причини на општината, дел поради причини на јавниот, на приватниот партнер. Е сега, ако ние пристапиме кон раскинување на договорот, ни останува 20% за довршување на пазарот, кој што пак треба да оди на јавно-приватно партнерство. Никој нема да се јави и пазаров ќе не остане, никогаш не направи. Значи, постапката за склучување на анекс во јавно-пријатно партнерство е следна. По изработката на вештачењето се испрати барање до Министерство за економија да ни дадат позитивно мислење за склучување на анекс договор. Тоа позитивно мислење ние го добивме. Сега ќе пристапиме кон склучување на анекс договорот, кој што ќе го доставиме најверојатно на следната седница на Совет. А прибавивме банкарска гаранција до 31.12.2019. Така да на тој начин ја обезбедивме општинава. За да го завршиме пазаров, да не останиме на пола ако го раскиниме договоров, а и да ја запазиме целата законска процедура. Значи, таква е состојба сега со пазаров. Е, во однос на младиве, да, треба да се потрудиме сите тие активности и работи кои што сме ги зацртале во програмата да ги имплементираме. И јас ќе побарам овдека помош од сите млади, од сите политички партии да се ангажираат во интерес на подобрување на животот на младите, затоа што со сиот овој кризен менеджмент кој што јас го работам во сега овие неколку месеци овдека од плаќање долгови и решавање пазари и диви градби, не остана баш многу време за младите. Благодарам. Ви благодарам. Дали имаме уште прашања? Повелете. Почитуван претседател на Совет, почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, почитувани присутни. Прашањата се до градоначалникот. Зошто се уште не е предаден во употреба Домот на култура во Велгошти? Градежните работи се завршени скоро пред една година таму, а истиот стои заклучен. Дали истиот има технички прием? А доколку нема технички прием, дали е тоа поради лошо завршената работа? И што е преземено од страна на локалната доколку работата е лошо завршена? Второто прашање е дали е точно дека директорката на ЕПА Билјанин Извори до средината на септември не им даваше терен за треници на младинските категории на ФК Охрид? Децата кои треба да бидат иднината на спортот во Охрид, кои се запишаја на спортската академија, наместо на почетокот на август, трениците ги започнаа околу 15 септември, со закаснување од месец и пол. Зошто ваков однос кон помладите категории, нели ке и помагавте спортските клубови со вашето лажно мото «Спорт за сите»? Предвидовме неколку милиони денари за непречено користење на спортските терени, пари кои ги добива ЕПА Билјанин Извори како субвенција од Општина Охрид. И третото прашање е, докаде е изградбата на градскиот кеј, дали Општина Охрид се откаже од изградба на градскиот кеј? За Домот на култура во Велгошти ќе треба да се информирам, не сум запознаен
и ќе ви информирам писмено. За односот на Билјанин Извори кон младинските категории на ФКО Охрид, имавме ние тука некои недоразбирања со директорката, кој што ги откланавме, и се сложувам дека таквиот однос е неприфатлив и дека не сме да се повтори дуднина. Проектот за КЕОТ минатата недела е испратен во УНЕСКО. Значи сега, независно што имаме ние правосилно одобрение за градба, имаме стратегиска оценка за влијание на животна средина, проблемите кои што ги имаме со УНЕСКО се ради недостаток на таа комуникација. Години држава наназад немала никаква комуникација со УНЕСКО и со нивните советодавни тела. Информациите кои што стигнувале во УНЕСКО биле од Охрид SOS, Фронт 2742 и такви слични организации, кои што се, не дека се нерелевантни, меѓутоа не се целосно точни. И нашите напори во однос на тоа прашање се да се нормализира таа комуникација и перманентно да ги доставаме информациите кои што ги имаме во однос на прогресот. Ние во понеделник имаме состанок во Париз во УНЕСКО. Тоа е првиот прогрес репорт, да кажеме, до сега што имаме постигнато и очекуваме таму да го слушнеме нивното мислење во однос на проектот со КЕОТ. И мислам дека доколку и оттаму не, и оттаму добиваме зелено светло и нема забелешки, конечно ќе ни биде одобрен од Светска банка и ќе пристапиме кон изградба. Значи причината поради која што не ни се одобрува парите од Светска банка беше немањето мислење од советодавните тела на УНЕСКО. Ви благодарам, градоначелник. Дали имаме уште прашања? Со оглед на тоа што нема повеќе прашања од советниците, го исцрпивме дневниот ред од оваа седница. Почитувани колеги, ви благодарам на содржинските прашања. Почитуван градоначелник, ви благодарам во името на Советот на конкретните и прецизните и јасни одговори.